Ред е да се заблагодарам и овие благодарности ги испраќам заради тоа што знам дека и парламентот со огромно мнозинство, но и граѓаните ќе го поддржат овој историски процес кој што буквално денеска парламентот го отвара. Заради тоа што јас и Димитров бевме само алатки во рацете на парламентот, односно во рацете на нашите граѓани. Да се заблагодарам на претходните гарнитури кои што владеа како извршна власт во Македонија и преговараа. Но секако да се заблагодарам на Никола Димитров, неговиот тим, со целата своја креативност, мегданот за ангажман на експерти од дома и од надвор, да создадат едно вакво креативно решение кое што гради пријателство и отвара иднина. Да се заблагодарам на потпретседателот на владата Бујар Османи, на потпретседателката на владата Радмила Шекеринска, кои што беа директно вклучени во целиот овој процес, и на сите други министри. Да се заблагодарам пред се на претседателите на коалиционите партнери во владата, кои што беа максимално фокусирани и дадоа сериозен придонес во ова прашање, но ред е да се заблагодарам и на опозицијата и на претседателот кои што учествуваа во целиот овој процес. Јас ја очекувам до конечниот момент, некои кажуваат непоправлив оптимист, редот е да се приклучат на македонската иднина. Сакам да се заблагодарам и на советничкиот тим во мојот кабинет, кои што работеа, но ред е да се заблагодарам и на нашите партнери од Грција, кои што дефинитивно покажаа огромна солидарност, но покажаа храброст, визија и искрена желба да градат пријателство меѓу нашите две земји и меѓу нашите два народи. Имаме фер и праведно решение, кое што апсолутно ги исполнува минимум очекувањата и на нашите граѓани на држава и минимум очекувањата и на Грција и на граѓаните на Грција.